каде ќе гледа Металург својата шанса на дуелот со Колдинг? Па, добро. Пред се морам да кажам дека добро го анализирав на противникот Колдинг. Значи се работи за една квалитетна екипа, кај што има многу искусни играчи, што многу години се заедно и во данскиот ракомет. Значи нивната најјака страна е одбраната, каде што нели имат и најмалку примени голови во Лигата на шампионите. Значи не играат, посебно нивниот напад не е некој убоит, да кажам. Може би нашата шанса е во тој наш напад, во таа наша одбрана, каде што мислам дека ќе биде подсврста и подисциплинирана како од претходните мечеви. Мислам дека тука со таков добар пристап на таа одбрана би издействувале многу полесни голови. Факт е дека имаат цврста одбрана, но има ли Лино Червар и вие како играчи лек за тоа да се разбие тоа? Имате само доверба дефинитивно после таа победа со Барселона? Па добро, да, таа, можам да кажам, таа победа со Барселона ни даде еден елан за понатака. Значи, од сите противници што ќе се соочуваме, значи, поголема самодоверба и повеќе тимски дух кај нашата екипа. Значи, мислам дека имаме шанси реално да го искршиме тој бедем од нивната одбрана и да издействуваме поголем резултат. Со кој резултат би бил задоволен на крај? Со каква победа? Па добро, не би можел сега точно да кажам, значи секој резултат и кој да биде, се знае дека вториот меч ќе биде решавачки за пласман во четвртфиналето, значи секоја победа би ни значала многу за понатамошен пласман. Не би можел сега конкретно да кажам со која гол разлика. Може би два гола ни се доволни, а нема да ни бидат доволни 7-8, не знам, зависи од. Фала многу, Срек. Ништо, фала, чао.